И по четири месеци откако е градоначалник, во Штип нема најава за изградба на ветениот од страна на СДСМ студентски дом, констатираа денеска на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. СДС ветуваше изградба на студентски дом во Штип до крајот на 2017 година. Годината помина, а во моментов нема предвидено локациски услови ни основна документација за подготовка на тендер. Таква инвестиција нема предвидено ниту во буџетот на Владата на Република Македонија, ниту во буџетот на општина Штип. Градоначалникот Бочварски ветуваше дека ќе побара пари од државата за изградба на студентски дом, но и ова беше уште една предизборна лага на владеачката партија. Очигледно, сметаат од ВМРО-ДПМНЕ, во СДСМ нема интерес за студентски дом, па наместо за овој проект, пари се трошат за мебел и пијалоци за кои се предвидени 25.000 евра. Оттука прашањето од ВМРО-ДПМНЕ гласи: Господине Бочварски, благодарение на претходната влада целосно беа обновени мебелот и опремата во студентскиот дом, меѓутоа оттогаш до денес нема најави за други конкретни чекори. Вие и вашата влада ги измамивте студентите, на кои им ветивте дека веднаш ќе се зафатите со решавање на состојбите и условите за живеење во студентските домови. Вие лично ги уверувавте студентите дека промените ќе се случат и дека студентите од Штипскиот универзитет ќе добијат нов студентски дом. Но вие им обезбедивте само лицемерие, пропаганда и манипулација со еден куп лаги кои студентите ги препознаа. На денешното обвинување од кабинетот на градоначалникот Благој Бочварски реагираа со писмено соопштение во кое се вели: Граѓаните знаат и гледаат дека градоначалникот на општина Штип, Благој Бочварски, е фокусиран на реализација на ветените проекти во предизборната програма понудена на локалните избори, како што се гасифицирање на општина Штип, изградба на детска градинка, изградба на брана на река Отиња, намалување на цената на вода за пиење, затворен училишен базен и многу други. Студентскиот дом не е под ингеренции на локалните власти, но градоначалникот на општина Штип, Благој Бочварски, ќе ги употреби своите ингеренции и влијание за да излобира проекти кои што се од суштинско значење за студентите. ВМРО-ДПМНЕ во Штип не направија никаков објект за студентите, иако тоа го ветуваа во изминативе десетина години, и во недостаток на аргументи се обидуваат неосновано да ја оцрнат работата на новата локална власт. Ставките во кои што се предвидува набавка на храна и пијалаци и мебел се однесуваат на потребите на Советот на општина Штип и администрацијата и се однесуваат на најосновните потребштини.